И другари, како сме ги зезнале овие од ВМРО, значи алал ни вера, е. Абе, како на филм беше, е. Како на филм? Ги изработивме, педантно, али многу паметно направивме што ги послушавме странците. Шубо ни кажа, талат ќе го бирате после 18 часот. А нашиот прв план каков беше? Да го бираме околу 14. Не, тогаш ке немаше протестанти и целата акција ке ни беше фијаско. Чути, едва извлековме жива глава, ама за власт, ако треба и кнедли ќе голтаме, нели се за демократија? Демократија. Се за... Така, сега го изборвме талот, сега шо е следно? Е, вака, сега нарете да направиме влада. И затоа ја викнав да се договориме околу владата. И сега, например, вие првиот дујк, што барате? Ние бараме 8 министри, 12 заменици, 14 амбасадори и подпредседател на влада. И многу. Е, ние од Алијанса сме поскромни. 5 министри, 5 заменици, 6 амбасадори. Ама чекайте бе малце. Ама како чекайте? Шо е тоа бе? Ние сега ќе бараме импичмент за Иванов, ќе бараме да се смени законот за председател за да може да се носи у парламент и 2024 година албанец председател. А не, тоа така не може. Не. Ти не си во позиција да кажеш што можеш, што не можеш. Така. Не разбираш? Зашто ќе ти излеземе од влада двајцата и шо? Џабе ти се џунките на главата. Е? Ти најбол знаеш што да си земеш едно пенкалце, молив шо една тетрадка и да почнеш да запишуваш. Пиш. Ајде. Само момент. Пиш. Кај звониш? Ало? Господин Жбогар, дали е тоа од Европската унија? Да. Овде револуционерот. Да, да. Господин Жбогар, овие од ДУИ од Алијанса ми барат 13 министри, еден куп заменици, амбасадори и председател нивни за 7 години. Да, господин Жбогар, сега ќе ви ја дадам. Те барам. Издајте се. Ало? Да, газда. Да, не имаше малко во снимките, во бомбите, да. Добро, да, да, да. Нема да го нервираме, леле, ајде тебе те бара. Жбогар. Ало? Хелло, мистер Жбогар. Да, Алијанса, да. Не, нема да го нервирам. Не, не. Да. Добро, газда, како ќе кажеш. Добро, добро. Понеделник. Благодарам. Фали мендери, пријатно. И што кажа Жбогар? Жбогар кажа да не го нервираме. Добро, ајде. И рече... У 10 саат, у понеделник, да сме отише кај негово кабинет, да не сме се мачали ние овде, он ке ни ја направил владата. Тоа е поштено. Господинот Жбогар, гледате, увиджаен за разлика од вас. Добра, не плачи, дојте да го баце. Ај. Ај ти. Деме шо издајте си старал. Ке частиш по едно чајче. Важно. Ай, не плачу.